На корисник на пензија, фондот на пензиско инвалидско осигурување, согласно нивната изјава, им стопира дел од пензијата за солидарен фонд и членарина на пензиските друштва. Доколку корисникот сака да се откаже од овој, да не му се стопира износ на членарина за солидарен фонд и во овие пензиските друштва, со барање може да побара во институцијата и ќе му се стопира ова исплатата, ама нема да има право на солидарен фонд. Или во случај на негова смрт, семејството нема да има право на тој надоместокот што го исплатува фондот за корисниците.